Јас го кажав и ќе го повторам, значи шокот е толку голем, така да колку и да преземеме ние, може само делумно да го абсорбираме тој шок и да се прилагодиме за тоа што на среден рок да одржиме растот и да се прилагоди стопанството да има помалку штета. Конкретно во ова на што мислам, значи ние сме отворена економија. 140% е трговијата како удел од бруто домашниот производ. Од тој аспект ние наш главен трговски партнер е Европа, значи Европска унија. Најпогодена во овој период е европскиот пазар. Ние сме нето увозници на енергенци, електрична енергија, сите други нафтени деривати целосно увезуваме. Се што се случува цените на светските пазари, па не европските, тие 100% се прелеваат кај нас заради тоа што имаме фиксен девизен курс со еврото, односно поврзан со еврото. И сега тоа целосно се пренесува кај нас. Учеството на прехранбените производи, значи во индексот на цени кај нас е над 50%, што тоа дополнително влијае врз инфлацијата, така да ако гледаме ние во 4 месечниот период инфлација од просекот 8,4 со тоа што април надмина 10%, тука гледаме дека учеството на цените на прехранбените производи над 18%, 29% се цените на деривати на нафта. Значи и то таа комбинација, односно тој агрегат како цени инфлација или CPI во смисла на индекс на потрошувачки цени, consumer price index, значи е резултатот што ние го имаме во економија. Значи тоа што сакам да го кажам, значи ние не викаме дека овие мерки дека со ова што го преземавме, значи ние ги решевме сите проблеми. Не. И со мерките што ги планираме нема да ги решиме сите проблеми. Тоа што граѓаните треба да знаат и тоа е вистината дека енергија ќе треба да се штеди. Затоа што цените не се одржливи на ова ниво што ги правиме сега ние во однос на тоа што се на светските и на европските пазари. Затоа што ние крај крајва и во текот на оваа година ќе имаме потреба од увоз. Добре. И тоа ќе се одрази.